денеска ниту еден колега новинар не го запраша премиерот на пресконференцијата што со тој случај, што со тој скандал, кои ќе бидат реперкусиите по него. Мицкоски ќе чека да види дали Фетај ќе ја повтори грешката со македонскиот јазик. Голем број на луѓе од држава бара разрешување на Фетај поради тоа непочитување, не затоа што он зборувал на албански, него затоа што не зборувал на македонски, односно одби на барање на колегите новинари да одговори на македонски. Од владата велат, сметаме дека најсоодветно е конкретниот одговор да го добиете директно од заменик претседателот на владата како носител на изјавата и како лице кое најпрецизно може да ги објасни својот став и постапка не одговори од владата. У суштина нема казна за Фетај затоа што така се однесуваше вчера. Напротив, Арбен Фетај денеска доби уште една функција, практично е унапреден. Сега ќе биде и шеф на Националниот совет за финансиски истраги и конфискација на имот. Што да ви кажам, другари? А може и заветна си пуштите, не знам стварно каков стил на музика сакате, што ве привлекува.